Денеска православната црква ги прославува втората недела од Великиот пост или недела на светиот Григорий Палама и светиот Кирил архиепископ Ерусалимски. Недела на светиот Григорий Палама. Втората недела од Великиот пост е посветена на светиот Григорий Палама, како што првата недела од постот беше посветена на победата на православието над иконоборството, така и втората недела е посветена на победата на православното богословие над различните еретички учења во 14. век. Оваа победа ја извојува светиот Григорий Палама. Тој е роден во 1296 година во Мала Азија, од каде што неговото семејство побегна пред наездата на турците. Се преселија во Константинопол, каде таткото на Григори доби висока положба при императорот Андроник II Палеолог. Григори стекна одлично образование, но не сакаше да врви по стапките на својот татко. Туку замина на Светагора, каде што се замонаши и се оддаде на молитвено тихување. Кога во 1330 година во Константинопол од Калабрија дојде учениот монах Варлаам, тој почна да шири неправославно учење за тоа дека таворската светлина, која што Христос им ја покажа на своите ученици, е создадена твар. По молба на светогорските монаси, во заштита на православното учење застана светиот Григорий, објаснувајќи дека таа божествена светлина е несоздадена, дека Бог, иако е недостапен во својата суштина, се јавува себе си во своите несоздадени енергии, каква што е таворската светлина, кои се упатени кон светот и се достапни за восприемање. Неговото учење беше оправдано на Константинополскиот собор во 1341 година, а Варлаам беше осуден како еретик. Светиот Григорий им се спротивстави на други еретички учења, како она на бугарскиот монах Акандин, а пишуваше и против мухамеданството. Од Константинополскиот патриарх Јован Калека, следбеник на Варлаама, беше објавен за виновен за предизвикување црковен смут, одлачен од црквата и ставен во затвор, каде што помина 3 години. Откако беше сменет патриархот Јован Калека, светиот Григорий Палама беше ослободен и поставен за архиепископ на Солун. Се упокои во 1359 година, а неговите мошти почиваат во неговата црква во Солун. Спаси
Светиот Кирил, архиепископ Ерусалимски, роден е во Ерусалим во времето на светиот цар Константин Велики, а умрел во времето на царот Теодоси Велики. Во 346-та бил ракоположен за свештеник, а во 350-та го наследил на престолот Ерусалимски блажениот патриарх Максим. Три пати симнуван од престолот и протеруван во прогонство, додека најпосле во времето Теодосиево не бил вратен, проживувајки мирно уште 8 години и му ја предал душата на Господа. Две тешки борби тој имал. Една со ариевците кои се осилиле под Констанци, синот на Константин, а другата под Јулијанот Стапникот, со овој отпадник и со евреите. Во времето на ариевската сила на денот на Педесетница, се појавила чудесна појава на крст, посветла од сонцето што се простирала над Ерусалим и над Елеонската гора и траела неколку часови, почнувајќи од 9-тиот час наутро. За таа појава што била видена од сите жители на Ерусалим, му било пишано и на царот Констанци, и таа послужила многу за утврдување на православието против еретиците. Во време на отстапникот пак се случила друга појава. За да го понижи христијанството, Јулијан ги наговорил евреите да го обноват Соломоновиот храм. Свети Кирил му се молел на Бога тоа да не биде. И се случил страшен земјотрес кој го разурнал сето што било одново созидано. Тогаш евреите почнале повторно. Но пак имало земјотрес кој што урнал не само новоизграденото, туку ги извадил и ги растурил старите камења што биле под земјата. И така се обвистинило Словото Господово. Нема да остане тука ни камен на камен. Од многуте списи на овој свет Отец сочувана е неговата катехетика. Прокласно дело, кој што ја потврдува и верата и практиката на православието до ден денешен. Од многуте списи на овој свет Отец сочувана е неговата катехетика. Првокласно дело, кое што ја потврдува и верата и практиката на православието до ден денешен. Необичен архипастир и голем подвижник бил овој светител. Бил кроток, смирен, целиот испостен и во лицето блед. После многу трудниот живот и витешката борба за христијанската вера, мирно се упокоил и се преселил во вечните Господови дворови. Тоа